Целта е да ги, да ги кажем нашите ставове на изборите во недела. Целта е да ги отбраниме нашите политики и за них да добиеме доверба. Овие избори, некои ги велат дека се референдум, некои ги велат дека се за федерализација, некои ги велат дека се за двојазичност. Луѓе, овие избори се за консолидација на институциите и за средување на државата. Не може да имаме убав живот во нашата држава, доколку не се ги подредиме и средиме институциите, низ кои ги остваруваме нашите права и слободи. Основниот извор на кризата е кршењето на правата и слободите со масовното прислушкување, со злоупотребата на податоците, добиени преку прислушкување, со креирање на човечки животи, упропастување на човечки животи, врз база на прислушкување, со креирање на бизнес потези и со преземање на бизнеси, врз база на прислушкување. Всушност, прислушкувањето е само показател колку партијата на власт или партиите на власт ја присвоиле државата и ги поклопиле институциите. Денеска, недела, оваа година, по декември, имаме неповторлива шанса да ги земеме институциите назад и не да ги дадеме на некоја партија, туку да ги вратиме во рамки на системот во Република Македонија. Затоа, сега не е време за грлатост. Сега не е време за комуникација во која еден ќе зборува, а другите ќе слушаат, ќе си одиме по дома после, ќе си тераме партиска агенда. Сега е време за нешто многу повеќе. Партиската агенда да биде ставена во функција на државната агенда. Да се вратиме на основните корени на проблемот, на потребата од средување на државата и од консолидирање на институциите. Затоа што тие се нашиот гарант. Не некоја партија, не некоја партиско раководство, не некој лидер. Институциите се гаранцијата за остварувањето на нашите права и слободи, меѓу кои основното е правото на живот, но и правото на имот и профит. Профитот, предприемаштвото, владењето на правото се основите на основите на кои почива една модерна држава и едно општество. Општество со вакви тешки поделби како нашето и тоа како има потреба од стабилни институции. Неслучајно ги споменувам владењето на правото, човековите права, профитот, бизнисот и предприемаштвото. Затоа што тие три категории, бивајќи вака уништени како што се денеска, всушност овозможуваат владеачката партија или владеачките партии, злоупотребувајќи ги институциите, да не направат зависни од буџетот, од јавните инвестиции и од она што значи партиска одлука. Денеска имаме упропастено образование со Кембриджи и со слични експерименти заради партиска одлука, заради партиски маркетинг и промоција. Денеска имаме нефункционални институции исто од истата причина. И заради тоа, време е да се излезе со решенија, промислени идеи и решенија како да ги оспособиме институциите да се вратиме на барем на нулта позиција, односно на позитивна нула, бидејќи сега сме дебело во минус. Кога ги зборуваме овие прашања, забележувате, не навлегуваме во, ева да кажам така, непромислени изјави со кои опозицијата во старт некои направија да се дефокусира кампањата и да зборуваме за федерализација, за двојазичност и слично. Или власта што си ја презема таа изјава и на неј се градеше и гради кампања. И три недели зборуваме за фиктивни прашања. Прашањата за кои ние зборуваме сега, повторувам, институциите, владењето на правото, заради граѓанинот, заради тој поради кој постојат институциите. И токму овие прашања, кои се атипични за оваа кампања, токму овој начин на представување на овие прашања, не прави закана за партискиот поредок што 25 години, а особено во овие 10 години, всушност го подрива обштеството,
ја подрива економијата и ја приватизира за потребите на една партија или една фамилијарна клика. Од тие причини, кога излеговме со барањето, сите опозицијски партии јасно да земат декларација дека се бара и се постигнува чиста победа и после тоа нема коалицирање со ВМРО, ДПМН и ДУИ, станавме закана за сите оние што би сакале. Ако може, изборите да произведат некаков резултат, а после тоа да се договараат. Нема договор. Нема непринципиелен договор. И затоа, затоа што инсистираме да нема непринципиелни договарања на грбот на граѓаните, затоа што не прифаќаме пазар на грбот на граѓаните за пар фотели или вработување, нормално е да станеме и проблем и закана за сите. И нормално е при тоа да ги стават во функција некои свои, да ги наречам така, блиски. Сакате аналитичари, сакате статистичари. И затоа денеска ќе имате анкети во кои што на едно место ќе имаме 0, на друго место ќе имаме 1, на трето место ќе имаме 0,9, на четврто место 1,3. Не би. Целта да не изместат од кампањата, целта да не изместат од прашањата кои ги отвараме, е всушност една од општите цели да се постигне дефокус од клучните прашања во земјата. Дали се согласувате со ова? Да. Вашата согласност е таа која не храбреше и порано и сега, и која ни дава сила. Со доста ограничени ресурси, со малку разбирање во одредени медиуми, но со силна поддршка кај граѓаните, оваа порака да ја пренесуваме од човек на човек и во вакви средби, нормално, кои што се многу повеќе од човек на човек. Затоа можеме и смирено да разговараме, затоа што на нашите листи нема да најдете нито обвинети, нито осудени, нито, ако сакате, нито аболицирани. И да, на нашите листи има луѓе кои може да направат грешка. Може да ја направат дали заради трема, дали заради неискуство, но нема да ја направат со криминална цел. Својата грешка ќе ја признаат, како што и јас ги признавам грешките што сме ги направили во предходниот период. Но денеска не е прашањето на тоа зашто само се залагаме за себе. Ја наоѓаме нашата употребна вредност и таа е денеска препозната. Нашата употребна вредност е во доаѓањето до оваа генерација од меѓу 30 и 55 плюс, кои што се сеќават и на времињата кога реформистите го поведоа процесот на обштествена трансформација, се додека тој процес не беше киднапиран во договор меѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ при носењето на првиот закон за трансформација на фирмите со обштествен капитал. Таа е првата транзиција, а втората транзиција ја минуваме сега, кога повторно партиска клика на оваа власт, на ВМРО, ДПМН и ДУИ, реши да влезе и повторно да направи редистрибуција на капиталот, овој пат за нивни цели. Луѓе, капиталот е приватна собственост. Тој е собственост на предприемачот. И заради тоа, остануваме адвокат, политички адвокат и застапник. И на предприемачи. На 70% од работоспособната сила која работи во мали, микро и средни предпријатија. Стануваме адвокати и на цели, да ги наречам, фели, од здравствена до адвокатска, и не се срамиме од тоа. Затоа што тоа се луѓето кои живеат од плата, а тоа се луѓето кои може да бидат средна класа, среден слој. Нешто за што зборувавме порано и одеднаш во кампањата, оп, го снема. Заради тоа зборуваме и за непопуларни мерки. Знаеме дека стопанството не може да се качува со вработување во администрација. И велиме, ќе мора да има редукција на администрацијата. Администрацијата мора да се редуцира, но на начин на кој што луѓето нема да остануваат безработни места, туку ќе се префрлат во приватни ентитети кои ќе добијат јавни овластувања и граѓаните во нив ќе ги остваруваат своите потреби, права и интереси. Битно е овој предприемачки дух да го одржиме. Таа вредност повторно да се врати во нашиот речник,
А ако сакаме и во нашата пракса. Затоа што буџетот го полни не административецот, не пензионерот, не знам студентот ако сакате. Едните се дел од администрација, другите биле на пазарот на труд, третите чекаат да влезат на пазарот на труд. Но стопанството тие што работат во производните, во услужните дејности, тие се тие што го полнат буџетот. И нашата одговорност е буџетот да биде објективно, рационално проектиран и секако да биде одговорно трошен. Одговорното трошење на буџетот и правилното буџетирање, тоа е одговорна политика. И затоа велиме ние сакаме помал буџет. 2,9 милиарди во денешни економски перформанси и во денешни услови, во денешни при денешно GDP. Наместо 3,4 милиарди. Затоа што тие 500 милиони евра предвидени да се земат од граѓаните и од бизнисот, тие се потребни да останат таму и да се качи и куповната моќ на граѓанинот, но да се качи и економската моќ на предпријатијата. Внимаваме исто така. Кога зборуваме за тоа, зборуваме и за мерки кои што се однесуваат на либерализација и на пазарот, но и на однесувањето, ако сакате, или на некои стеги кои што беа наметнати врз луѓето. Во однос на либерализацијата на струјата, познат ви е нашиот став, дека бараме либерализација на струјата и ја гарантираме во првите 6 месеци од новата влада. Затоа што таа дава поевтина струја за производните капацитети. И кога индустријската струја ќе биде 35% поевтина, предприемачот, било која фирма, има 35% поевтина услуга, како значаен, бидејќи струјата е значаен импут во дејноста, или 35% може да има и поевтин производ. А тоа се парите што ќе се пуштат во вработените. Бидејќи нашиот предприемач знае, работната сила е скапоцена. Квалитетната работна сила, квалификуваната работна сила е исто така скапоцена. И таа треба добро да биде платена. Затоа не зборуваме за минимална плата. Минималната плата сакаме да се утврди во договор меѓу работодавачите и синдикатите. Ама ние да бидеме дел од институциите што ќе го гарантираат спроведувањето на договорот за минимална плата. Односно, ќе го гарантираат социјалниот дијалог. Затоа имаме јасни разлики со многу опозицијски партии, бидејќи тие се за прогресивно оденочување, а велиме нема средна класа со прогресивно оденочување. Целта е да се зголемат платите и луѓето да имаат повеќе за себе, а не да одвојуваат повеќе за државата. Исто така, целта ни е да нема промени во системски решенија кои што во моментот може би добро функционираат и можеме да ги надградуваме. Но обавезно да има промени во оние решенија кои што се нефункционални, како што се субвенциите во земјоделството. Каде ние имаме 300 милиони евра дефицит за увоз на храна, а имаме плюс уште 100 милиони евра за субвенции во земјоделството. По засадена површина. И ние велиме нешто друго. По произведена количина. Да се поттикне, да се стимулира производството и развој. Но тоа се разлики кои лесно ќе ги нивелираме во оној момент кога ќе создаваме влада која нема да биде создавана од ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ. Дали сме на јасно тук? Не ве слушам. А, така. Тоа е многу битно и денеска, и натаму, да се каже и да се знае. Затоа што гласачот има потреба да знае кој ќе ги штити неговите интереси, а ние ги штитиме интересите на гласачите од оваа таргет група која што ја соопшти. И да знаат дека во тој дел тие нема да бидат загрозени. Но да знаат и друго, дека нас ни е целта промена на владата на ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ како извор на кризата поради злоупотребата на институциите во овие 10 години. И тука немаме дилема. Но оно што исто така битно е да ја нивелираме и разликата или да ја дополниме победата за формирањето на такво мнозинство. Знаете како е? Никој не сака нешто да ви даде. Веројатно ги нервираме со тоа што ние не чекаме некој да ни даде, туку
туку мораме да го земеме тоа што е наше. Но ние сакаме да добиеме доверба и да ги земеме местата во кои ќе ги представуваме граѓаните што се идентификуваат со нашата политика. И затоа велиме, не сме ние тука за да правиме кејф било на конзервативци, било на социјалдемократи. Ние сме тука за либералите и оние што се идентификуваат со либералната политика. Во исто време, знаеме дека ќе бидеме дел од многу тешки одлуки. И спремни сме за нив промислено, заедно со вас, повторно на вакви собери да разговараме и да ги утврдуваме. Затоа што позицијата не е дадена еднаш и за секогаш. И ако се изгуби контактот со граѓанинот, со потребите на граѓанинот, во тој момент се прави погрешна политика. Затоа ќе кажам, Либералната партија е гарант на обстојувањето на СЈО, но и продолжувањето на неговиот мандат. Затоа што мандатот на СЈО за покренување нови обвиненија не смее да заврши 2-3 месеци после избориве. Напротив, тој мандат мора да трае повеќе и ние гарантираме дека тој ќе биде продолжен, токму од причина што мора да се откријат сите оние кои довеле до кршењето на институциите, на правилата во нив, и за тоа ни пржино еден, ни пржино два, ни пржино сто не може да помогне. Ние стоиме на тоа дека и СЈО, и специјално кривично одделение, во кривичниот суд, мора да има. И така ќе се постигне, одвнатре, бидејќи така сака, така ќе биде, одвнатре ќе се постигнува консолидацијата на судството, кое не е целосно корумпирано, но процентот внатре на корупција и партиска послушност мора да биде редуциран. Кога велевме пред 6 месеци дека е потребен генерален реизбор на судии, ни се смеја. Сега велат, море потребен бил. И го зборат тоа во кампања. И добро е. Нека го зборат тоа што е добро, иако е либерално решение. Затоа што либералните решенија некои не ги препознаваа на време. Но драго ми е што денеска стојат зад нив. Втор дел, зошто инсистираме на друга влада што нема да биде широка коалиција и затоа не прифаќаме да се договараме со никого и затоа сме трн во окото. Немојте да мислите дека еден, двајца или петорица ги преземале институциите. Таму стоеле системи, партиски системи, не по хоризонтала, туку по вертикала сакале тоа така да се случува, за тие полесно да се снајдат. Истото се однесува, ако сакате, и на штанцање фалс дипломи, за да може да се вработуваат во администрација и да го потиснат квалитетот. Истото се однесувало и при носењето на многу одлуки во бројни органи во земјата, но и во бројни локални самоуправи. До се мора да се стигне. Вистината така може да излезе на видело. И при тоа што ни е целта? И зошто е СЈО необходно? И зошто не идентификуваат како основни поддржувачи на СЈО, иако сме и основни противници на пржинското договарање? Затоа што единствениот корисен производ на пржино, поддржан од меѓународната заедница, мора да има гарант. А не некој на пауза, како двајцата лидери на најголемите партии, да си договорат дека мандатот ќе му трае 18 месеци. Клучни одлуки на пауза веќе нема да се носат. Ниту клучни одлуки ќе се носат надвор од собранието. И ние сме гарантот за тоа. Бројот 8 и Либералната партија е гарантот за тоа. И тоа ви го должам и на вас. Тоа си го должиме сите, на себе, на своите семејства, на нашите заедници. И во тоа нема да не спречат никакви обесхрабрувања, нема да не спречат никакви спинови и нема да не спречат никакви обиди за изборен инженеринг. Овој процес ќе трае. И ние сме гаранти, меѓу другото, не единствени, но дел од гарантите, дека оваа криза со правилен избор и со внес во собранието на алтернативна, нова,
свежа, а доволно искусна опозицијска структура, коректор на големите партии и на големите коалиции, принципиелен застапувач на своите определби и на определбите на една цела популација на граѓани што досега беше маргинализирана, ние сме гарантите дека тој процес нема да замре и дека кризата нема да продолжи веќе од 12 декември. Во спротивно предупредува. Во услови на огромна изложеност на ердогано-путинизам, во услови на огромни предизвици во регионот и пошироко, кризата само ќе биде продлабочена, а ние ќе бидеме ставени како дел од равенката на нејзиното решавање, наместо да бидеме фактор на стабилност за себе, за својата заедница, за регионот и пошироко. И во ова, ја напоменувам нашата западна определба, затоа што браниме западни вредности кои се дел од нашето секојдневие. Не подпаѓаме под влијание, туку одиме на принципијална соработка. А принципијалната соработка значи и почитување на документите и стратешките партнерства што сме ги подпишале согласно принципи. Ниту јас, ниту Либералната партија, ниту било која партија во Македонија, никој од нас нема право да ги менува стратешките правци и магистралните патишта кон европските и кон НАТО интеграциите, побарани и зацртани од граѓаните пред 25 години. И на тоа остануваме тврдо. И за да не зборам многу долго, иако и ова не беше кратко. На оваа политика, на овие принципи, на оваа отвореност, имаме должност да обстанеме. Како партија, како идеја и идеологија. Знам дека во услови на лажно пуританство тоа е тешко. Кога зборувам за лажно пуританство, зборувам за се оно што сакаме да го укинеме како вештачка стега. Да, ние зборуваме и за укинување, за решавање на човечки проблеми. Зборуваме и за решавање на смешните забрани, како што е забраната за пушење во огромни угостителски објекти кои слободно можат да бидат поделени на пушачки и непушачки зони. За да можеме на луѓето да им вратиме инвестицијата што ја направиле во својот објект по стандарди, да може да си ја вратат. Зборуваме за укинување на една смешна забрана за купување алкохол во 19, после 19 часот. Ајде да не се лажеме. Тоа се стеги наметнати врз луѓето, за луѓето да се зборуваат како да излезат од тие стеги, а политички лидерства и тесни кругови да си маваат тендер. Ние ќе се занимаваме со споредното, а тие ќе се занимаваат со главното. Не, доста е веќе тоа. Исто така што зборуваме и за некои решенија кои возбудуваат многумина. Тоа се решенијата, како што да речеме, солидарниот концепт за покривање, односно за гарантирање на долговите по основа на картички, камати, камати на камати, извршителски, судски трошоци, за 28.000 семејства кои неволно влегле во банкарско заложништво и денеска преживуваат префрлајќи пари од картичка на картичка и само ги зголемуваат своите камати. Тоа не е камата, тоа е лихварство. Секој има право да бара камата, ако е, било да е државата, било да е банката. Но не може основниот долг да биде помал од каматите, од извршителските услуги, од сите давачки кои воопшто не потекнуваат од основниот долг. И тоа ќе запре. Затоа предвидуваме и промени на многу закони, од законите за извршители до нотаријат. И тука верувам дека ќе имаме согласност со сите оние политички партии со кои ги споделуваме овие вредности. Но многу е она што е многу битно. Поврзете ги сега банките со она што го зборувавме како наша финансиска политика. Намалувањето на буџетот ќе значи и помала инвестиција на банките во поддршка на државниот буџет без купување записи. Тоа значи повеќе пари да останат во банките за пласман во стопанството, затоа што денеска па Бога ми треба да оставиш бубрек гаранција во банка ако си приватен предприемач за да земеш кредит. Е тоа се прашања на овие избори. Тоа се суштински предизвици.
јас тука ќе застанам. Сега ќе очекувам вашите прашања. Ви благодарам на сите на вниманието.